Другарче, Македонецот е најпознат по тоа што се разбира во све. Тука на квадратен километар имаш илјадници аналитичари, експерти, вакви, онакви. Еве да почнеме од социјалните мрежи. Таму имаш мал милион потенцијални селектори на фудбалска, ракометна, пливачка и така натаму и така натаму репрезентации. А по за у кафана да не правиме муабет, нек ми седам во една кафана со едно поголемо друштво. И сега фатија муабет внатрешна политика. ВМРО, СДСМ, левица, овој, оној. И сега ги решија внатрешните проблеми, прејдоа на меѓународна политика. Америка, Русија, Украина, Кина, Индија. И тука ги решија проблемите и на крај отидоа на тема медицина. Па како да одмастиш џигер, шо чаеви да пиеш, шо тревки да собираш. Абе, баба Рада вода да им носи, мислам. И ја така си ги слушам и си викам, зошо ние трошиме толкави пари на школи, универзитети, наставници, професори, кога ние македонците сме си родени сезнајковци. А да, да не беше она Бушава азбука емисијата, две третини немаше азбуката да ја научат.